Čude li za kosta freestyle? Zašto koga recitiram, znaš deka nemam gajne. Ha, ko što saka svega neka dojde tuka, pa da dokažam kako bitova se buka. Pruka ste site, da ve vida majde gore. Zašto ova strikno hardcore, braće, napis sve apče, leksilium. Zašto ne sum denga, pa igam vol delirium. Koji jebe site ti je takvi, zašto koliki koga roka, roka so fakti. Hajde svega da ve vidam pederi, zašto znaš deka jednostavno ste vedeti. Prodadene sa pari, u stvari za banknoti, no znaš deka koliki osteke noti. Čustvova, pa svega tuka prisustuvam, no znaš deka повторно знаеш го вкусувам уличниот асфалт. Зошто кога рецитирам знаеш дека пукам рафал. Тука во мојата соба читаш графит, но знаеш дека сега не сум мов бит. Ова е фристал бит, многу добар, баш ми годи. Зошто знаеш се губам некат на периоди, и некои луѓе мислат дека сум скренат, а јас у ствари сум само малку сменат на сцена. Останав и се уште се држам, но знаеш дека браче како питбул држам, па сега те кршам исто како Санта Мраз. Де су ми тони, кој сум јас? Ха, јас сум тој, одбито лепи тента. Костав ми стајле, урваната легенда. Ни тренд, ни бренд, брат, па сега види. Што правам, па сега знај се со моите рими. Тој што ке дојде против мене, ке се заеби. Уличен бетал и ке наеби. Ке го пратам дома со свирка или со палома. Па зашто знаеш, рецитирам и повторно во кома. Сите паѓаат, се раѓаат нови рапери. Но знаеш, тие не знаат, освен мастеринг, друго ништо. Сите се на влезени во студија, ме глумат лудила, грди аудија вадат, па посем градат демек сцена. Но знаеш дека се фекс како лепа брена, па сега знаеш цела кремска шема. Јас ја пцујам, ја пујам, па сега повторно знаеш сега кој е тука, кој е на прво место. Зошто не сум диджей Тиесто, јас сум човекот фристайлер. Летам високо, исто како параглайдер. Ајде педери, да ве видам како кинам, исто како ножица, твојата мајка Божица. Дојдете и четворица, но знаеш дека се уште ти си корица. Јас сум книга, цена непрочитана, не сватена ко метафора. Си викаш овој што збора, тоа се факти и вистинити. Кој ги ебе сите, не рокам во инфинити. Зашто рецитирам на улица, стрикно и кај мене во соба. Гледаш штандови, гледаш многу мои настапи, распади од ваша страна. Но знаеш дека ќе пукне на телефонот звучната мембрана и застана битот, но нема везе, знаеш, не престанувам. Јас со шитот, стритот го представувам. Педер ланата како в античко време ги обезглавувам. Кој ги ебе и солзи смеја, но знаеш дека колки е стиховна епопеја. Беја, дечките од сивдом епицентар, но знаеш брат дека рецитирам и кога имам лента. Лапнато во мојата глава, и знаеш дека можам до сабајле јас да мавам. Фристел, зашто имам премногу мисли, а поздрав до вас, вие сте ебени пизди. Ха, ризлинг, де ме пиете, но знаеш брат че дома повторно се криете под кебе. Зашто сум посебен, па знаеш дека ти не ми си потребен. Ако почнам ке рокам до сабајле, зашто знаеш мене питет ми е фристайлер. Ха, вие се шитнати за банкноти фунти, или едноставно продадени курви со чанти, опасни на широк сокак. Едноставно знаеш ти мавам блокат, блок ап, доаѓам со јак рап. Па види со мене, зашто ова е фак рап. Па гледаш малце губа мотивација, но повторно рецитирам стрикно. Ха, инспирација добив, но знаеш јас се пробив. Па не може со мене, тука си како флоп и грд тврд на овој ритам што доаѓа, што го создава тишината, гледаш и вистината, повторно ја презентирам, зашто знаеш доаѓам и еволуирам во нешто многу високо, во нешто паранормално. Па сега кога рецитирам, ме занима сето зло глобално и го пцујам, а во него ти си. Но знаеш дека имам многу јасни мисли, како фризби ми се враќа секој добро. Па знаеш браче дека тебе ти правам кобно, да се осекаш ако доаѓаш против мене, но знаеш дека сега едноставно идеш против себе. Зошто цела Македонија ке ти се смеј, а јас сум опасен ко фудбалер, те удирам волеј, а твојата глава е топка. Идеш против мене си нерешен како дропка, па сега види дали те копка совеста. Но знаеш напаѓам длабоко во подсвеста, како албумот на мој човек Нерв. А кога рецитирам знаеш дека ова не е блеф, ха, не е никаква смеја. Па знаеш дека рецитирам сега тука и ви се смејам, зашто солзи и смеја. Но знаеш дека брат сега за вас некој пеат, ха, не идентификувани глумци, но знаеш братче дека сега вие сте ѓупци, да, како што рокате на фристайл, но не може со мене, знаеш дека имам јак файл во главата кој што не може никој да го избриши, па сега пробај вака издиши, ако си како мене тврдо корен, но знаеш дека рецитирам, зова сум створен, тука пиши 3
zaprika 2 megapikseli. No znaš, mojte stilovi se iskreni, recitiram striktno južno od Beatola underground. Pa sega znaš, vidi brat, ti si kako pound. Da, vo tvojata frizura i si fake i ne širiš ko kultura. Da li treba ušte jaz da prodolžam ili ovo ispit jaz ke go položam? Možam da recitiram, da pravam koncerti. No znaš, vije pravite smešni inserti. Pa da li sega povtono se seriš? No ne može s koga recitiram ili koga šetam, ti zveriš po mene. Zašto me poznavaš? A znaš deka jaz nekam da se pozdravam so tebe. Zašto? Enostavno ne si poznat. Zašto ti si fake, a ja sam Kosta.